Благодарам, господине Мисовски. Се јавив за оваа точка предлог закон за престанување на важење на Законот за трговија за зелени пазари, да едноставно пред македонската јавност да ви кажам дека после 2 години убедување од страна на ВМРО ДПМНЕ, конечно решивте да го послушате гласот на ВМРО ДПМНЕ, иако не си остојавте на зборот, затоа што истиот овој закон во скратена постапка го поднесе ВМРО ДПМНЕ, не ја прифативте точката на дневен ред да влезе во собраниска процедура и сега повторно доаѓаме до крајната цел, односно она што го бараше ВМРО ДПМНЕ и она што го бараа пазарџиите во изминатиот период. За подсетување на јавноста, да кажам дека овој закон 2017 година беше донесен кога пратеничката група на ВМРО ДПМНЕ отсуствуваше од собрание. Мислевте дека ова може да помине така надвор од очите на јавноста, меѓутоа кога ви се организираа пазарџиите, организаторите на пазари и Стопанската комора, во 2018 година пред председателските избори, соочувајќи се со можен штрајк на 20.000 пазарџи и организатори на пазари и реакциите од Стопанска комора, решивте да го одложите за 1 година, за до 2019 година и на тој начин да го купите мирот и председателските избори кои што беа на прагот да ги поминете лесно. Како што не сте научени да работите по многу работи, така и овде ветувавте дека ќе разговарате со сите засегнати страни. 2019 година помина, на крајот на 2019 година, соочувајќи се пак со предвремени парламентарни избори кои не чекаат на 12 април, а техничката влада треба да профункционира на 3 јануар, во недостаток на идеи што да се прави со оваа голема група на луѓе кои што реално реагираат до вас, решивте да поднесете закон за престанување на важењето на Законот за трговија на зелени пазари. И тоа е добро, тоа е победа на пазарџиите, тоа е победа на организаторите на пазарите, тоа е победа на стопанските комори и еден вид сатисфакција и на ВМРО ДПМНЕ затоа што после 2 години успеавме да ве убедиме дека ова законско решение кое што го поднесувате не е добро. Меѓутоа, морам да спомнам дека оваа материја треба да биде уредена и дека навистина треба да се стави ред во работењето и на пазарџиите, и на организаторите на пазари, стопанските комори, добивање на лиценци, начин на добивање, колку здруженија може да дават лиценци и слични активности. Се надевам дека имате добра поука од сето ова што ви се случи овие 2 години со пазарџиите. Како функциониравте во однос на овој закон, така функциониравте и во овие 3 години со најголемиот број од законите, мерките и популистичките проекти кои што ги промовиравте. Јас ве убедувам дека новата влада на ВМРО ДПМНЕ ќе донесе закон од кој што ќе бидат засегнати сите стейкхолдери засегнати од овој закон. Ви благодарам.